Ова особено се однесува на социјално загрозените групи на граѓани, како што се лица со посебни потреби, пензионери, старите лица, невработените, жртвите на семејно насилство, семејство со неколку деца, самохрани родители, бездомници, згрижувачките семејства, поранешни затвореници и бездомници. Како идна локална власт ќе ги субвенционираме социјално ранливите категории во делот на комуналните такси и давачки. Исто така, како идна локална власт, ќе формираме општински сервис за пензионери во вид на персонални асистенти кои ќе вршат набавки на намирници за потреби на нашите повозрасни и изнемоштени сограѓани. За да не дозволиме изумирање на старите занаети во градот, како идна локална власт ќе ги субвенционираме граѓаните кои сакаат да се занимаваат со занаетчинство. Исто така, ќе го реконструираме и модернизираме старскиот дом во Куманово.